Најважно ни е да бидат пред се сите играчи здрави, а сето останато што ни е потребно за натпреварот против Шпанија ќе го договараме во овото што се вели. Што се однесува до самиот натпревар, ја напомнав и порано дека после промената на системот на натпреварување и она кој и како ќе се квалификува за престојното европско првенство, не ни останува ништо друго него на секој натпревар до крајот на овие квалификации да одиме на победа и да собираме што е можно повеќе бодови. Покажа момците дека имаат квалитет, имаат потенцијал да се спротивстават на можда и најдобрата репрезентација во Европа. И тоа ми дава за право да бидам оптимист за овој натпревар. Секако дека некои сегменти и некои делови од нашата игра на целиот натпревар треба да се поправат и се надевам дека ќе ги поправиме и на овој натпревар ќе бидеме низ целите 90 минути онака како што би требало, како што планираме и согласно со квалитетот и потенцијалите на нашите фудбалери. Што се однесува на тактички план, момците одиграа феноменално. Значи, голот што го примивме во почетокот на натпревар е чисто една мала деконцентрација и индивидуални квалитети на противникот, но сето останато беше онака како што планиравме. Најважно ми е во моментов да сме физички подготвени и да физички да одговориме на предизвикот што ни престои.